Велешанецот Утевски Кадри со многу љубов и трпение се грижи за своите две и двете деца кои ги згрижил пред 13 години. Неговото семејство е едно од деветте велешки семејства кои згрижуваат деца. Во дневниот центар во Велес денеска беше одбележан 1 јуни, денот на згрижувачките семејства. Кадри вели дека се радува на секој поминат ден со своите деца. Јас моментално сум само со тие две деца, али претходно, кога ги земав, ми беа двете деца, ја имам само две деца и две они, четири деца. Значи, сега сум со нив само, денот си е добро, ме разбираш, децата се мирни, се чувствуваат, им дадовме добра грижа, значи да не се чувствуваат отуѓени, него си се прилагодија на нашиот живот и немаме никаков проблем со децата. Во деветте велешки семејства се згрижени вкупно 21 дете. За секое згрижено дете, семејствата добиваат месечен надомест во зависност од возраста на децата. На денешното одбележување се вклучија и младите од Црвениот крст, кои велат дека по неколку пати во месецот реализираат активности со децата. Денес е Ден на згрижувачките семејства и по повод тоа имаме проектна клуб на млади при Општинска организација на Црвен крст Велес, подобрување и социјализација на деца и млади со посебни потреби, па така тоа е една активност, дел од нашите активности на клубот на млади, па го одбележуваме овој ден заедно со нив, на некој начин правиме една забава, се социјализираме со нив, се дружиме и слично. Во моментот тече процедурата за згрижување на дете во уште едно семејство во градот, со што бројката ќе се искачи на 10 семејства. Денеска во рамки на одбележувањето, социјалните работници реализираа и едукација за згрижувачите.